Нашите барања се ова да се очисти, да се среди, да биде едно културно убаво место за живеење и за сите. И за него е, па, ја не знам како него не му смета. Не сме против ние тој да си заработува нешто. И да преработува, да заработува. Мора нешто да егзистира. Меѓутоа, он не ги преработува. Он само ги таложи, ги фрла, ги фрла, ги фрла накуп со години. Ниту бакар двој, ниту железо, ниту отпадокот да го фрли настрана. Само трупа. Тоа е проблемот, што ако работи, си чисти, мене смета. Тоа дека си носи и си чисти, од тоа може живее човекот. Самата слика кажува дека ништо не се чисти, само се носи. Ама не треба вака, мислам. Шоји, цевки, казанчиња, се што не треба. Нели дојдоа комуналната инспекција? А, комуналната инспекција дојде. Ја не бев тука, Тони беше. Да, дојде. Да. Добро. И тие му наложија, му рекоа да и чисти, им вети дека за еден месец му дале 3 месеца рок. Ја два-три пати му имам речено, не реагира човек. Почна да собира нешто во некоја вреќа, некој шише, некој плекче, тргна некоја ѓерамида и толку. Ништо друго, ништо. Ѓубрето си стои. Да, да, да. Глувците оро играат, тоа е.